ВМРО-ДПМНЕ не само што не изгуби гласови на локалните избори, туку неделното гласање покажа дека ужива и поголем рејтинг од претходните избори во 21-ва година, сметаат во владеачката партија. Втор ден по изборите, власта вели дека на свое конто овој пат има и поголем број на градоначалници, но и апсолутно мнозинство во општинските совети. Сепак повикаа на масовност во вториот круг за избор на градоначалници за, како што велат, да се заокружи историската победа. 550 советнички места за ВМРО-ДПМНЕ, наспроти 232 за СДСМ, 153 за ДУИ, 66 за Левица, се доказ дека ВМРО-ДПМНЕ е повеќе од апсолутен победник на овие избори. И дека граѓаните јасно покажаа во кој правец сакаат да се движи државата. На овие избори, ВМРО-ДПМНЕ освои 12.000 гласови повеќе на советничките листи во однос на локалните избори во 2021 година. А во исто време, СДС изгубиле 111.000 гласови на советничките листи во споредба со 2021 година. Мисајловски го повтори ставот на партијата дека резултатите од локалните избори не треба да се споредуваат со ланските парламентарни избори. СДСМ денеска без реакција на ваквите оцени од ВМРО-ДПМНЕ. Но вчера токму партијата на Филипче и покрај изборниот резултат со само три градоначалнички места во првиот круг, излезе со став дека тие не се во загуба со изборите. Падот на ВМРО-ДПМНЕ е фантастични 135.000 или 30,8% од гласовите, а Знам паѓа од 56.200 на 38.034 гласови, односно е најголем губитник и има изгубено 33% од гласовите. За разлика од нив, СДСМ има изгубено само 18%, што ако се земе предвид пониската излезност, речиси да нема загуба, коментираа вчера од СДСМ. Катерина Нешкова, Сител телевизија.